Почитувани слушатели на Радио Лидер, почитувани гледачи на стримот на Радио Лидер кој што води преку Facebook, подоцна преку YouTube. Денеска е петок, што значи дојдене денот за анализа со Сотир Костов. Добре да е, Сотир. Добре, најдов. Да сте ми живи здрави, млади момци. Фала. И одиме денеска со веднаш in medias res, односно во самата суштина на нештата. Изборна хроника, изборите иако не се завршени, остану уште 7 места кои што треба да имаат прегласување. Мислам дека нештата се горе-долу познати. Ајде одиме, Сотир, кои се клучните и критичните сознанија од прво од парламентарните избори, а после ќе фатиме председателските избори? Па види сега. Прво поздрав за сите ваши слушачи и гледачи. Добро. Поздрав до вас. Се случија едни паралелни избори, парламентарни и председателски, кои покажаа сепак дека демократијата во Република Македонија не е мртва. Дека таа живее и дека само требало да добие некој поттик или шанса да се покаже дека народот е присутен во Македонија, не е така толку многу иселен. И ете едноставно на 8 маја... Не, ај за оваа теза да се вратиме, затоа што јас ја поддржам таа теза, знаеш, во Македонија многу често полувистина, не е невистина, го полувистина станува аксиом. Да. И сега тука зема кукање, викање и така натаму, сите си селим едно друго. Ова изборна излезност упатува на тоа дека точно има иселување од Македонија, меѓутоа и во Македонија се уште има луѓе кои што се тука и кои што се политички освестени и знаат која е тежината на нивниот глас. Поттик им треба и сега нешто што рачено при крајна емисија да кажам да не испадне фалење. Се спроведе една изборна кампања која јас ја замислував минатата година и со голем број луѓе ја практикувавме, ја нарековме ремек дело. Значи од јануари до септември кога правевме едукација, обука и тренинг на членовите на ВМРО ДПМН, се дружевме 10 месеци со Леонардо да Винчи, со Open Minds, скиците негови на отворена свест, ама и со Мона Лиза, кога ја носев, сите се чуди во почеток зошто ја носам, ама прашував, што е ова? И замислете, прв ми одговори едно дете на граница на полнолетство, од Струница, не случајно ова го кажувам. Треба многу долго тргне сега, ајде дојди до поентата, ајде. Кој вели ремек дело. Па викам, дечки, има да направите ремек дело од изборна кампања, ако сакате да победите, да освоите власта после овие сушни 7 години. Верувај ми, еве сега да ти скратам, се докажа тезата, че и бранител сум јас, дека сепак изборните кампањи се битни. Пошто големи број мои пријатели, соработници, аналитичари, задне време и новинари, а во тоа друштво од време на време и ти ше мешаш како екселенција и дипломатија, знам дека не ја застапуваш таа теза, изборните кампањи биле небитни. Па што ги спроведуваат, бе, батка, ако се небитни? Значи, една креативна, еве сега поентата. Ајде. Една креативна изборна кампања, една инвентивна изборна кампања, со иновативни примеси, се покажа дека носи голема победа, како на парламентарни избори, изразено во 58 мандати, така и на председателски избори. Тоа не е најбитно, одиме најбитното. ВМРО ДПМН 58 мандати, очекувани ли бе? Секој ќе излаже ако каже очекувани. Што значи тоа? Председателот на ВМРО ДПМН, најголемата прогноза ја имам во тефтерија запишана, му беше 54. Значи немој сега да глумат лудило овие аналитичарите погодиле. Дури ни толку популарниот кој го признавам, Влајко не погоди. Да. И МКД беа најблиско овој пат, нели? Да, тие чудно се тие. Тие беа 52. Да, значи само Мицковски си погоди и за победата на Силјановска председателскиот кандидат, и за победата на парламентарни избори. Сега ако се фалиме, ноќта пред да почнат да се бројат гласовите, кој видов ја еден со однос 5000 на 17 ја реков, ова оди кон 60. Ама тоа е на дента на изборите, кога атмосферата знаевме. Ретко кој победи, а погоди, едноставно луѓето што ведува кампањата верувале во себе, а тоа е коалицијата на ВМРО. Што е поголемо изненадување, 58-те мандати за ВМРО ДПМН или 18-те за СДСМ?
Вакво урушување на СДСМ. Не, 18 Дали некој на го СДСМ е очекуваш? поголемо изненадување. Да. Се знаеше дека во мора да помне ќе победи, не се знаеше како ќе биде изразена победата. Ај се да бидеме искрени, тука со тебе сме зборували. Да, да. Никој не очекуваше, мислам, иако анкетите тоа го предвидува. Во најлоши варијанти, јас не сум лицемер. Ја ги симнувам до 24-25. Дека ќе да. Јас признавам. Дека ќе паднат јас сум под затоа 20, Сотир Костов. Дека ќе паднат под 200.000 гласови и под 30 пратеници, никој не очекуваше. Не, еден новинар со кој многу ретко во животот се гледам, а не знам зошто, го погоди тоа во едни две емисии, многу одамна рече, моите проценки се меѓу 160 и 180.000 гласа дека ќе добие СДСМ, а твој добар соработник е, сега не сакам да му правам маркетинг, мислам дека погоди. Да. И присутен во кампањата беше, можеш да претпоставиш за кој зборува. Кога не ви се спие, одите на една емисија, ако се сеќаваш. Да. Верувај ми, јас сум многу реален. Човекот уште пред 5-6 месеца рече, со ова корупција, со осуна, од 180.000 ништо повеќе. Па не биле 180, биле тамо колку испадна. Не испадна, човек сега ти кажам. Ги имаме, 154. Гледам, не ми даваш 154 со бројки. Ја денеска сакав да зборам за моќта на бројките. Не, пардон. За моќта. Пардон, чекај, да, 154.000 гласови. Не, види, мораме прво да видиме што се случи на овие избори. Па потоа да вртоглавица, изборна вртоглавица ја најоев овде во првата, ова ни е 8 емисија. Денес се разделуваме, денес дојдов. Не се разделуваме, и да ви се, па добро мислам, денес кога заокружуваме изборниот дел. А потоа одиме во други работи. Благодарам за честа, мори некоја фактура да наплатам што у обклади изгубивте, мада ти не. Ти беше мудар, па не се кладеше. Ова злата што денеска е епсант, 3 обклади изгуби. Кога ќе се чуеме со сите, мора на друга редакција, сите изгубија со мене. Ама не ли ти реков сотка? Аме што ми рече ти век? Ти изгуби, му викам ја. Се ова не е само за злате, една редакција тотално пада. Добро, ајде одиме понатаму. Значи 107.000 за коалицијата вреди. 154.680. Еве ги тука се, чекај, па ти ги прочитав, добро. Пред мене се, да. 107.000 гласови за коалицијата вреди, 137.000 за Европскиот фронт. Левица 68, знам 56. Остегенив. Прашалникот кој што виси, ја мислам дека е легитимно. Ајде. Кој го доби албанскиот глас во Македонија? Мнозински. Чекај за мнозински. Го доби, две коалиции го добија. Дуи со она 9, ја велам бремената со ванбрачните политички деца, турци, бошњаци и така натаму, и го доби Влен од 4 партии. Јас не гледам така сега чии се тие гласови. Ако гледаме строго по мерила кои не се мои, Влен ги ја доби, бидејќи се тоа се албански гласови. А овде имаме турски, ромски, бошњачки. Добиени коруптивно. Не сакам да бранам. Па да. Ја прошетав овој пат во твоите општини и видов дека има закони, и дека има страф. И они никако да се ослободат. Тоа и затоа ќе одат во опозиција. Они и сега се закануваат. Пази, сме немале право во Македонија на приговор. Јас сутра во колумната излегувам со една теза дека Дуи во моментов се наоѓа онаму кај што беа радикалите на Шешли во 2000-те години во Србија, односно најголема партија. Најголема партија, ама никој не сака со нив да прави коалиција. Па види, реториката, однесувањето, политичкото насилие, теророт, имаме информации дека кога се менуваше уставот и името на Република Македонија не бил само Заев Ороводец. Имаме информации и улогата на Али Ахмети. Точно, значи, ајде околу тоа. И за завесата на некој Останаа ли тие единствена партија од постјугословенските 90-ти која што не е реформирана? Затоа што, пази, сега можеме да зборуваме. Не, се појавени многу покасно 2002 година. Без разлика, да, тие не се ама пази сега, не се единствена. И во смисол, остави го СДСМ, меѓутоа останаа ли единствена останаа ли единствена партија на етничкиот национализам од постјугословенските 90-ти и почеток на 2000-ти кои што не успеа да го тргнат тоа? Да, и прашање дали сакат да го тргнат. Ама ако не го тргнат, нема за нив место во Европска Македонија и некои тие стратези советници што работат со нив, џабе им ги зимат парите. А знам дека работат со нив американци, израелци и австријци. Такви информации имаме. Добро да ема. Не им ја кажуваат вистината. Ова е демократија, ова е плурализам. Денес сум јас подобар, јас сум освоил поголем колач од изборното тело, утре ти си освоил. Тој што ќе успее по мнозинство да направи, тој владее, управува. Да, сотребе, види,
затоа што занимаваш со политички маркетинг, знаеш за овој другиот маркетинг. И тука има едно правило, многу едноставно. Во смисол, ако имаш лош производ, најдобриот маркетинг не да спаси. Не може да те спаси, готово, тоа е основното правило. Така. Основното правило. Джабе ти Може да имаш, да. пази, едно од најдобрите, како се вика, слогани, има повеќе партии, ама битно се покажа кој кажува и на каков начин ја кажува пораката или слоганот. Што има, рецимо, што има лошо во 3П на прогрес, просперитет, не, едното е исто, правда и правдина на онаа партија, на купечката партија, како се викаше. На градоначалничката, па така, зашто се? На градоначалничката на Скопје. Прекрасен слоган. Ма испадна битно кој кажува и како кажува. 3500 освоени глас. После овие добитните политички партии, таа е прва. Може, ако ги делиме партиите во два дела, парламентарни и ванпарламентарни, партијата на Данела е прва, да ви кажам, во ванпарламентарните. Значи, многу е битно ова ти што го кажа. Кој го кажува тоа пред избирачите, на кој начин го кажува, а не само што кажува, ама тука се мери конзистентноста. Дуи велеше посветеност, искуство, честност. Кај честност кај Дуи има, ајде да ти кажам нешто и да те насмеам и тебе и деца од редакцијата. Па на Дуи кучињата се милионери, бе. Ова го имам чуено по улицата. Како беше шеднеш на Дуи? На Дуи кучињата им се милионери. Сега, јас сум, ово не е наврза за кучињата, јас сум кучкар, дома 2 златни ретривера, имам прекрасни негови. Прекрасни кучиња се златни ретривери. Чекајте бе, луѓе, многу пари изграна, бе, оплячкаа Македонија. И сега сите тоа го знаеме, не они биле честни, на здраве водски. Значи, прво, биди конзистентен. Второ, да, посветеност, ама посветеност на некоја чудна сеалбанска кауза. Не се одни. Не на први се овие македонската. коалицијата на Стефчо има повеќе гласови од нова алтернатива. Од вон парламентарните. Да, бе, гром, добро, Стефчо е па и докажан. Од овие недокажаните, иначе Од Стефчо е. недокажаните, Ево, право, леле ме ловиш. Да. Еги. Даде он доби 8100 гласови на председателските, а дупло повеќе од 4500 има неговаа коалиција. Така. Гром 4522, нова алтернатива 3516, а Ваја, бе, не бе чул за неја, абе тоа е ромска партија. 2909, твоја партија 1794, тука се партија на интелектуалци, знаеш која е твоја партија? Тамо е најческа и од најческа до Торте. Торте. Така. Единствена Македонија 1688, Родина 1099, Ера трета 969, Демократи 913, Десна бе, Десна 535, Работничка партија 452 и Европско граѓанско движење 247. Сите вкупно, не случајно те ги читам, 18637. Па каде е тука лидерството? Каде е тука визијата да видиш дека треба да се обединиш? Ово 18 е 2 мандата, ама може би знае до добра концентрација и 2,5-3 да биде мандата. А они немат мандат. Дај обединете се, луѓе. Ако сте мали, сакате да парирате на големите играчи на ВМРО, на СДСМ, на ДУИ, еве сега и на Влен, мора и на Знам, мора и на Левица. Обединете се. Не бре, лидерство покажуваат под наводници гениално. Да ги собереш сите заедно, нема 20.000 глас. Така да, не знам, ја таму имам многу добри пријатели, јас со некои лидери добро соработувам, ама лидерството многу чудно го сваќат, Значи, уште еднаш ке само види, ВМРО ДПМН е најголем добитник на изборите, има добиено 14 мандата повеќе. Не, он е апсолутен победник. Добро. Апсолутен. 28 мандати има изгубено СДСМ. Да. Се сеќаваш ли некоја партија да изгуби повеќе мандати? Не. За 3-4 години. Не сеќам. Имало вакви осцилации, ама види, најавено беше овде уште во февруари месец, дека ВМРО ДПМН ќе му зададе тежок удар на СДСМ, а ќе го дојадат Знам движењето за наша Македонија и Левица. Види ги бројките, ќе видиш се тие јасно. Што да земеме прво? Ајде знам. Не знам, ти си домаќин, кажуве. Ајде прво. Па морам. Ајде прво знам зошто не ги пренесе сите своји гласови Максим, не знам. А не може. Тоа морам да ви го објаснам. Ајде. Ви кажав, јас сум аналитичар кој не дозволува
големо мешање меѓу председателските, локалните и парламентарните избори. Може некоја компаративна анализа да се направи, ама никако не значи глас освоен во едните избори дека еднаков на вторите и на третите. Еве зошто. Максим Димитриевски, за чудо некое, како процени да се жртвува буквално, да покаже лидерство, ама и да преземе голем ризик да излезе на пазарот, да види како лидер колку политичкиот пазар, колку тежи. Тој тоа го направи гениално и освои 83.000 гласа. Добро. Сега. Ама Максим Димитриевски на ни е познат уште од предходни локални избори, а не беше нешто во собрание, а гениална победа направи во Куманово, рейтингот му растеше, па направи соработка со ВМРО ДПМН, со албанските партии, и јавноста знаеше кој е Максим Димитриевски. И јавноста поима немаше кој е движењето Знам за наша Македонија. Тоа е граѓанско чедо на Максим Димитриевски, кој таму некаде 5 минути до 12 се претвори во политичка партија, и таа политичка партија имаше една оскутица од време да успеа да направи партиската инфраструктура и изборната инфраструктура. Добро. Таа партија ја кошташе разлика во некои си 20.000 гласа. Добро. Од председателски во парламентар. Немојте да ги барате каде му се гласовите. Еве ги ти даднапред уште една споредба. Слушам онаа вечер, еве нема да ја кажам телевизијата, нема да го кажам новинарот, нема да ги кажам двојцата аналитичари, се утепа анализирајќи каде му биле на ВМРО гласовите, разликата од неговите освоени на парламентарни и освоените на Гордана 561.000 и Неле 456.000. Не постојат тие гласови. Тие гласови, разликата се гласови на Гордана Силјановска Давкова, освоени како личност, како карактер, како експерт, како професор и така натаму. Македонија гласаше за Гордана и граѓански, и социјално, и политички. За ВМРО, да помне, се гласаше политички, социјално, партиски. Разликата е таа. Да не заборавите. Македонија не смееше да падне на испитот да не избере председател. А чекай се да прашам. Македонците се обединија. Тие 130.000 гласови се значи поддршка коалициона, веројатно од коалицијата вреди. Не, од граѓаните на Република Македонија. Добро. Немаме. Значи за тебе тоа е граѓански глас? Еве вака. Ама чекай се, прашањето е, може ли ВМРО ДПМН да се прошири кон овие 560.000? Може. Со паметни политики, сега ќе ти кажам. Добро. Со паметни политики, она што го вети да го остори, не ветуваше многу. Едино вети за нешто што му треба 2/3 гласови за структурно дотерување на нашиот уставен, законски, политички систем, иако обезбеди 2/3, барем само за тоа, иако ја мислам и трајно може да обезбеди, тоа што го вети ВМРО ДПМН овој пат ќе го исполни. Ако тоа го направи, на ВМРО ДПМН веќе не му е во прашање првиот мандат. Му дојде тој може да се надева веќе и на втор мандат. Не сум ја од оние што велеа 101 година ќе владее. Не, него според покажаното, но и според спроведеното. А тоа се вика конзистентност во политиката. Она што мислиш и зборуваш, треба и да го правиш. Ако ВМРО почне тоа да го прави, ја мислам е на пат. И ја лично мислам, прв тоа го започна председателката Силјановска Давкова, кога го изговори тоа што го изговори на инаугурацијата, не прекрши ништо, од причина што и си гледа многу брз у лаптопот. Најди ми го текстот во уставот на, како се вика, на закретвата. Го не. Во изборниот законник. Не, чекај. Друго сакам да ти кажам. Го нема. Го има во изборниот законник. Дали тоа што и беше понудено таа подпиша? Молим лепо. Значи, не прекрши ништо. Јас сум легалист. Многу ми е криво кога ќе видам новинари, аналитичари паѓаат во несвес. Тоа било прекршување, па синоќа што слушаат Леле на 24 една анализа од еден нападки, бивш политичар кој уништи две партии, а сега се прави дека е голем аналитичар. Постариот, речи го нашиот амбасадор во Бугарија што беше Ѓорчев, постариот Ѓорчев, мислев, му дава аргументи и факти, овој со флоскули му враќа
Ја не мачно ми беше ја прв пат да изгасам телевизор. Значи кажуваат глупости, устав прекршен, закони прекршени, апсолутно не е точно. Да одбиеше да подпише, можеше да зборуваме. Така да, ајде да не му даваме значи толку на тоа. Само конзистентност. Добро. Само конкретни политики. Значи пак ме теаш се планира во вториот дел после рекламите да дадем Па нешто ја да ме натераме боцески. Па вие ме акате. Атомска с лева, атомска с десна. Што гледаш на тоа саатот? Да немаш да кажано... Не, кој ми праќа пораки, добро. Затоа што често знаеш реагираат гледачи и слушателиве на ова. Значи пази се, одиме повторно. Повторно ми одговори на прашањето. Како не ти одговори? Не, за ова, каде ги изгуби гласовите СДСМ? Каде испарија нивите гласови? Ти ме праша за ВМРО, а сега ме прашуваш. Ајде. СДСМ ги изгуби гласовите со погубните политики, со високата корупција и со поврзаноста со криминогени елементи на неколку нивни министри, начело со министерот за внатрешни работи. Почна таа поврзаност криминогено и однесување мафијашко со Заев, продолжи со министерот за внатрешни работи, како му беше име, оној Оливер, со невиден Спасовски, да, а со невиден непотизам и кронизам изразен од страна на Ковачевски, од неговата сопруга, неговото кумче и останатите. Гледаме дека не бил ништо подолен ни Бетики и останатите, бидејќи тамо најдовме некоја врска на некои граѓански организации, каде што е неговата сопруга и така натаму. Ти оддаваат објаснување. Нема објаснување, бот. Ти си дете од политиката, од добро, ма остана ли они со овие гласови? Можеме уште да ги зборуваме дека се стожер? Дека ќе даваат премиер 154.000 гласови? Не, види сега. За стожерот дава премиер? Види сега. Јас сум познат незаслужно како голем противник на СДСМ, не е точно. Јас сум голем критичар на СДСМ, поточно на нивните, на политиките на СДСМ. Јас посакувам СДСМ да се реформира, СДСМ да се аман со овој микрофонот се грешам, да се преструктурира и кадрски да се освежи. Ја го посакувам СДСМ јак од причина што ВМРО на власт ќе биде појак. Се додека до оној момент додека ВМРО ДПМН коалицијата и ова власт сега што ќе бидат не падне, бидејќи еден ден тоа мора да се случи. Тоа ќе едноставно ќе се случи. Тоа е дуи што не може да го сватија, СДСМ како да го сватија, ама им е касно. Како велеа србите, дошо ум, отишо кум. Тој кум, тоа многу е чудно, тој кум работа таа зезна, милиончиња си делеле. Значи да се разбереме. Тука кога влегувам кај вас у студиото, ме пречекува една книга, денес ќе ви ја земам да ја исчитам, бидејќи едино таа не сум ја читал за иднината на социјалдемократите, од овој штифтунгот, кажи го Фридрих Хеберт. Значи, треба малку да седнат, да го видат докаде е третиот пат на Гиденс, да видат што е Нано Ружин што ги учеше, па да видат Фрчко што ги учеше социјалдемократија. Ако сето тоа паѓа, ако сето тоа се покаже неефикасно, нека земат малку по здрави автори од социјалдемократијата, нека видат што се случува со скандинавската социјалдемократија. Нека видат што се случува со третиот пат. Па нека ископираат, па нека прилагодат во Република Македонија. Па нека дадат есенција на социјалдемократијата, ја лично мислам има добри денови за. Има добри денови. А сега за сега танка е работа. Сега за сега, знаеш како? Ајде да те насмеам, магарешка клупа. Така се вика. Заслужена е после 7 години. Па добро, види. Сега, има ли спас? За кого? За нив. Сега за сега не, ама мора да веруваме дека има, види, Боцевски, тоа е наша партија, македонска партија. Значи, не со овие луѓе, со некои нови клинци. Сеќаваш кој го лансираше тоа? Мангупите од СДСМ. Па сега некои нови мангупи треба да излезат. Ајде сега една ваква. Ајде, што сега ваква? Една ваква перспектива. Тука се расправавме со Лјупчо пред некој ден, ја му велам вака. Спас за СДСМ во моментов. Ајде. И спас за ДУИ во моментов. Да направат Самара шема, односно СДСМ да коптира Максо, а ДУИ да коптира Изет Меджити као лидер со неограничена моќ. Погубно за Знам и за Влен. Погубно. Добро се, остај ги Знам и Влен. Зборам. Не. Чекај, сакаш да уништиш една партија и една коалиција заради ДУИ и СДСМ. Како беше она рекламата? Ти си расизме. Она штипската реклама со Цацко и со овој нашиот. Или сум право дека Нова демократија така се врати?
Да, си го правам, ова е Македонија. Што е Па одма, разликата? па мојот пријател, соработник Максо, одма ќе ти се налјути. Ја ќе му го пренесам ова, ќе ти кажам. Ја ќе му го пренесам, не е проблем, ајде, зашо Ај би се вака најутро? сега кога ме провоцираш, а почитуваниот Максим да преземе СДСМ? Па тоа го зборувам. А, не. Ти ме слушнаш што зборувам, ти не ме слушаш што зборувам. Ајде повтори. Ајде повтори. Стварно не ме слушаш што Не, зборувам. не, Ајде, не. Ајде. Да се втопи ти рече. Не бе, да се ја реков вака. Ајде. Значи, СДСМ во моментов да рече дојди Максо, лидер на партијава си, со неограничена моќ. Да, ама Дојде прашање, рече, ама дојде тој ќе излез, постави прашањето лидер како да се вика партијата. Како Движење сака знам, нека се вика? движење знам за наша Македонија или СДСМ. Како сака нека Ти се го вика? тврдам тоа. Ти го тврдам тоа. добро, да, А како иначе сака дека е нека се вика? социјалдемократ, човекот е социјалдемократ. Добре, ја ти викам како сака нека се вика. Така нешто можно е, Само така да нешто. да рече дојди спашува. Така нешто можно. А иначе стопување ќе го заборавиме за месеци половина почитуваниот Максим Димитриевски, исто и Меджити Ивлен. Да не заборавиме Боцевски. Меджити беше моторот, генераторот на создавањето на Влен. Добро. Не може Влен да се претопува во Дуи, иако е испилено од Дуи. Зошто? Ја држам теорија дека движењето Знам за наша Македонија не е изнедрено од СДСМ. Туку? Максим Димитриевски е човек кој излегнал од СДСМ. Тоа е граѓанско движење. Тоа движење се покажа во битка против СДСМ во Куманово на матрицата на микросредина. Тоа движење еве го од старт се покажа со 6 пратеника, а не 0-2 па 6 како левица, кој исто така ги симпатишам. И тоа движење е автохтоно движење. Сега веќе партија. Немој веќе да ги мешаме со социјалдемократската сојуз на Македонија. Тоа е моја теорија. Те молам дај контрааргумент. Сега, малку кај Меджити и кај Влене малку покомплицирана состојбата. Таму имаме голема неконзистентност. Влези во власт, излезе од власт. Влези во власт, излезе од власт. И до трета мајка. Влези во власт, излезе од власт во последните 7 години. Тргни застани. Тргни застани. Ако од тоа они не се откажат, и ВМРО ДПМН ќе има и коалицијата ќе има проблеми со нив. Ама мислам дека ја научија лекцијата на демократијата, која треба на подолга стаза да биде малку поконзистентна, со јасни ставови, издржливи ставови, барем за еден мандат, и мислам добродојдено да си направат коалиција. Нели е совладана таа лекција, ќе има прегрупирање, ќе има, како се вика, на владата ако се менува пред мандатот. Како се вика? Реконструкција, бе, да. И така и така натаму. Значи, Боцевски, да се разбериме. Ја лично мислам, немојте луѓето да ги враќате од таму каде што се отишле. Да не ви го кажувам тој вицот при развод на еден брак за сопруг и сопруга. Абе, не го сакам, не ме тере, вика да останам. Па едноставно, ниту овој го сакаше Дуи повеќе, ниту Максим Димитриевски го сакаше СДСМ или СДСМ го сакаше Максим Димитриевски. Сакаш да Тој кажеш, ги надмина рамките сакаш таму. да кажеш разводот е конечен случај. А види сега, никад не рече никад. Сега и ти, па, ајде се. Али, имајќи во предвид што му направија на Максим Димитриевски. Што му направија? Па сети се на ковид за што му правија. Кај се го носеја, го испитуваа. Ајде, ја кажуваме на лоша дума, ама не сакам тоа, само у 4 очи кога се зборуваме, ја и он го зборам. Пред јавноста не сакам да зборам. Крајно некоректни, нехумани испадна. Ја мислам тоа не се заборава. Оти како што ја не можам да заборавам 90 година без работа, тогашно СКМ ПДП што ме остави, а од сојузен функционер дојде од Белград, тоа боли. Ја бев тогаш најголема енергија имав, најспособен, јас се осеќав. Танк, отказ. Ај не само Танк, тоа. нема веќе мандат за мене. Туку и се, и близок беше ово, и се, оно. знаеш, ти си ги познавал тие луѓе се, ти си се пак. Да, па од комунизмот, ја не кријам. Да. Значи има кај нив нешто болно, а некој ќе се прослави, а некој ќе се докаже, ако не е по онаа линија што замислило посолството, а НКВД-то, одма го ништат, одма го ништат. Па нека се откажат од таа матрица. Бе, ја ќе ти дадам едно нешто, иако јас со човекот само 2 пати во живот сум се сретнал, Со и тоа, кого? замисли, 2 пати во видеотека, кога живеев на Партизанска на број 8 зградата Кулата, имаше една ЦДТК видеотека, Деспотовски, си го чул ли? Јово. Еве ја вака ти кажам. Таков тип на лидер нека изберат, и не велам него, не велам. Елоквентен, не навредува, знае што е диалог, почитува противник, културен е, иако се слуша муабети за него таму во тоа инвестициите дека има некои интересни работи што се косат со законот, ама додека тоа не се докаже, еве да речеме, ќе го абстрахираме тоа, да не лепиме етикети.
таков сличен лидер СДСМ нека си најди, а не како претходните двајца кои беа се, ама не лидери, и ја ви тврдам, СДСМ многу скоро ќе се врати во игра. А до тога се знае, главен играч на политичката сцена е ВМРО, ДПМН и коалицијата, кои издржаа најтешкото, издржаа удари од сите страни, издржаа на левица прогони и свашта. Левица имаше пораст на гласовите, го очекуваш ли тоа? Да, го очекував. Сега тука можеби ќе ми се наљути Ванковска, ама имам сатисфакција што и слично имам кажано. Ке се наљути сигурно. Немој, не свакате така. Сепак е тоа жена, кај жените има суета, и ние не сме ништо. А ке мажите па нема. И ние не сме, еве кажувам, и ние не сме ништо подобри. Значи, таа спојка ја не успеав да ја објаснам. Ме уверуваше таа. Ја го знаев тоа од интервјуто според Пруси од Адаша, што и го направив дека и таа е радикална, пошто ја употребив во еден разговор со неа дека не е радикална како левица и она, ама мислев ја сосема друго. Таа спојка се покажа дека сепак не е најдобро направена, иако беше направена со добра намера. Добро, ма она ли беше и претходно во тие телата нивни на левица? Добро, не знам за... Ама еве ја ќе кажам нешто без намера никого да навредам. Како бе Максим, млад лидер, скорашен лидер, влезе во огин, зошто Апасиев не се кандидираше, проверив, ги исполнува условите 40 години, за председател на република. Тоа останува да виси. Да видиме кој колку ки имаше гласови. А вака, немојте да ги барате гласовите на левица во председателски избори кај испариле, едноставно по широкото членство и симпатизерите на левица кои постојат, не го прифанеа нивниот кандидат со полни плуки, со полна енергија. Тоа е разлика. Зошто е тоа така? Не знам, треба да анализирам. А за таква анализа ми треба, кога си одам од центар до дома, кога поминувам до штабовите, да испијам некој кафе повеќе со луѓето од левица, уште еден-два разговори да направам со Ванковска, а ги имаме, не кријам јас. Овој Апасиев некако тешко доаѓам до него, ама се надевам дека конечно ќе стапаме контакт и ќе ви давам одговор од оваа дистанца за месец и половина. Слушателиве бараат од мене и од тебе коментар на гостувањево на како се викаше, на Бујар Османи на Само вистина не огледав. Сега морам да признам дека ја не огледав. Вчера имав некоја обврска и не успеав да огледам. Фатив изводи, пак заканување. Не, многу лоши коментари. Фатив некаде во некои вести малку зборел он со 4 амбасадори, ова било скрнавање на демократијата, политички инженери, не, тоа е болката. Пази, Шо е болката? Се договориле сите партии сем дуи да им ги одземат пратениците, овие делегати по Сталински, ја шо велам. Не, да ве насмеем малку, да разбијам атмосфера да дигне. Вака се договориме. Ако законот предвидел и уставот право на приговор или жалба, не можеш ти да оквалификуваш каков приговор е тој, каква жалба е и што стои во позадината. Си има дик. До вчера му беше арна, година дена не го бираат членот. Раководеа, ја скрнавеа дик и овој, но и сега тој дик не му чини нему. Второ, има управен суд бе Боцевски. Може би управен суд нема да прифати. И трето, тие тужби, може би ќе ги одбие. Не, нивните тужби ќе ги прифати. И трето, пак стои проценката дали ќе има прегласување ако се нерелевантни. Овие дик ги прифатил од причина што стварно е направено повреда на процесот на гласање. Сега јас сум уклучен у една група за безбедност на УБИК апаратите и јас знам што значи да се уклучат, да не се уклучат или да се уклучат, а да се исклучат и да се гласа без нив. Тоа Дуи го направи и во првиот круг кај Куманово, а овој пат Желено, Липково и така натаму, да не откривам сега некои работи, исто го имат правено. А тоа е недозволено, Боцевски. За некои УБИК апаратите или фингерпринтот ќе важи, а за Дуи не може да важи. И ако оцени дик дека тоа не е релевантно, прегласување нема да има. Идеме на кратка пауза, а потоа се враќаме во студиото да довршиме анализата на парламентарните избори, да влеземе председателските, што Сотир веќе започна, ама да довршиме полека. Се враќаме повторно во студиото. Сотир, значи... не сме били ни на друго место. Да. Ова ти е добро. Идеме ајде вака in media res повторно. Што ми тргна денеска со овој in media? Ако убаво е тоа, тоа е убаво е.
во центарот на метата. Малку за пошироката публика да преведиме. Да, во срцевината. Баш во срцевината, тоа е убав збор македонски, Нели? срцевина. Ајде вака. Ги дигнаа многу очекувањата и сега се разошарени. Кој? Левица. Ова за нив е успех или неуспех? Успех. Зошто? Иако ја очекував поголем, одма ја не сум лицемер. Да. Јас сега ќе ви изненадам. Јас знам го проектирав, сега можам да кажам, Ајде. 8 пратеника, левица 9 или 10. Двоцифре. Знам, си постигна гениален успех. Прво па мушко 6, кој што сака нека збори, браво за Максим, браво за знам. Кај левица, види сега, кај левица не знам, се уште не се бавам со тоа, а сакам да се бавам, ама треба да имам изворни информации. Нападот врз левица, од внатре и од надвор, треба да го проучиме. Да видиме тие смени што се случија. Добро. Да видиме тие упади што се случија. Да видиме се зборуваше за некои дилови, ама видите, па политиката, па ако ја не сакам да правдам никого, не им требаше во самата кампања да имат такви недоразвирања, требаше кампањата да се бави со малку побитни работи, ако на тоа се додаде Емер Хоџа и некои други тамо работи, мислам дека тоа ги малку спречи да постигнат поголем успех. Ама има и една друга работа. Која? Али овој бранот голем на ВМРО ДПМН испадна многу страшен, да ти кажам. Добро. И сега тука малку настрадаа левица и Нема, ја новата партија. Ја утнаа ли они риториката, затоа што тука зборувавме често и со Љупчо дека додека тие се представуваат себе си како совесна опозицијата, летаа во небо. Одеднашка кампањава Ванковска на председателските, потоа они на парламентарните ја тера како ЛДП во 2011 година, односно не риба ни девојка. Ова не беа избори за ни девојка, ова беа избори за промена. Не, ти кажем кај. Зашо не тераа промена? И единствената критика што им ја даваме за тоа, ја одма уште вечерта на Алфа го кажав тоа. Добро. Не можеш ти се работи за Македонија, се работи ќе добиеме председател или не, без разлика кој е кандидатот, Силјановска и Пендаровски, тие викат нема да гласаме, повикуваа на бойкот. Не може тоа. Ке ликуваше Дуи, ке ликуваат тие што не мислеат добро на Македонија. Колку тоа им наштети повикот? Еве колку. Да имат само 6. И сега кукат, зашто имале исто со знам, а имале повеќе 10 на 12. Па тоа е донт, одговорот е многу јасен. Тоа е донт. Но добро, кога влегуваш во политичка борба, знаеш дека е тоа што нема плачење. Така да, види сега. Види, едноставно, они се такви какви што се. Мене полно ме почува, што ги бранеш? Не бе ме посеќаат, јако бев млад, ја бев бунтовен, ја бев радикален, во комунизам, човече. Така да, тоа го признавам. Не го признавам вулгаризмот во изразувањето. Тоа ти пречи. Ма како не? Ама чекај, таму главниот човек, кога ја имам добри зборови, едукатор е професор, студенти едуцира, ма не може така да навредливо. Не може така навредливо да се изразува. За било кој, пази, не делам ВМРО, СДСМ, ДУИ и останатите. Мораш противниците, поготово ако си помлад, мене така ме учија баба ми, мајка ми, дедо ми, татко ми, мораш кон возрастните со пиетет, со почит, ти што кажа. Да. Тука тоа замерам. А во политичката битка нека употребат некој кроше, некој удар под радар или под меѓуножје. Значи за тебе тоа е во ред. Па се, што, таква е битката политичка, сурова, јас зашто не сум актер на оваа битка, бидејќи не се овие демократски потези некои што се случува овие 3-4 години. А демократски ли е да ме натерат име за да си го сменам? А тоа е срамота. Ама ај се да не запаѓаме во некои трансови патетики и така натаму. Така да, левица се уште созрева, левица се уште има да учи, и ако сватат дека во даден момент ти што рече, мора да видиме дали се риба или девојка, а мислам ќе го сватат, сега се појаки 6 се, ја од овие 6 со тројца сум бил на дебатни емисии и ги познавам и девојката, и она Амер и така натаму, и ја гледам потенцијал во нив. Како? Ама треба да биде, добар, квалитетен, ама треба да биде насочен добро, позитивно, кон реализирање на замислената политика и не е така лоша, они пропагираат нов свет, бидејќи се радикални. Неле, Максим пропагираше избор на восстание, човекот си го реализира.
си направи восстание изборно, си освои гласови колку се освои 6 партеника и е задоволен. Значи тука немаме полемики. Добро. Левица, еве да ти кажам, си одам јас дома Ноќта да коментира во една телевизија, резултатите, примерни, почетни, од центар до дома, 3 штаба сите слават. Значи и они се задоволни. Што ме така, продолжете така, ама бидете малку, сега ќе ми замерат, бидете малку повнимателни, нема да употребам воспитани и културни, бидете малку повнимателни како ги ословувате противниците. Нека ги они истакнуваат негативните страни на противник, а нека не ги навредуваат. За млади луѓе е тоа недозволено. Се памти, мене тоа во ушите многу лошо ми влегува. Многу лошо. Добро, види, ова е убава перспектива која што даваш. Спомнам, да. А види сега, да ти спомнам некој, Добра, кај едината на Максо. Иле овој, се морам да го спомнам на ВМРО, не е актуелен функционер, кој немаше на листите. Тебе или од пиарот, како се вика? Добро да е во ред. Од Велес. Димовски, да. Димовски. Ама те молам, Боцевски, види риторика. Па сега, извини, ама и ти, како внимаваш, како се... Добра, ај, ти си дипломат, ајде, ти си школуван за тоа. Дајте малку Аристотел, дајте малку риторика, дајте Платон. Сега во политиката да оплемениме Ивица. Јас за тоа се залагам. Те разбирам, добро. Ајде се, што ме прашуваш? Максим каде иде од овдека? Како Максим? Максим каде оди од овдека? А каде оди во Куманово си е сега за сега? Човекот каже дека... Каде оди политички, знаеш убаво што те прашувам, сега не зафркава, да. А види, Максим лично мислам, си ја заврши својата работа, на највисока можна оценка. Ке влезе ли во коалицијата со ВМРО? Ја посакувам да влезе, тоа е познато. Еве мојата коалиција, сакаш да ја кажам варијантите на мојата коалиција? Ајде. Не ме прекинуваш ли да чекай да кажам, после ме напаѓај. Боже сачувај. Значи, на Македонија најстабилната влада, коалиција би била 4-кратна. Прво бројките 58 плюс 13 плюс 6 плюс 6. Тоа е 83. Не треба ни пребегување, не треба ни прегласување, ни ништо. Како е изгласано во првиот единствениот круг, еве ја победничката коалиција, тоа е ВМРО ДПМН напред како апсолутен победник. Добро. Како победа на која не можеме овој пат ништо да изамериме, бидејќи од опозиција. Леле, Боцевски ти падна една теза за председател од опозиција, мај после ќе збориме. Кој ти реков можно е Боцевски, ќе се прекине таа традиција. Пошто ти прашуваше, не велеше немаше случај. Посакуваше и ти. Сега ми текна, значи стареам. Да. Сега 13 влен. Мислам легитимно. Знае се, без албанци коалиција е на кратка стаза. А можна е. Ја спаѓам од тие дека е можна. Ако многу условуват, ако многу барат, устави, можна е. Иако добродојдени. Свежа екипа се, нови партии се надеваме дека ќе биде конструктивна таа работа. Знам и Левица. Сега Левица многу ми викате дискутабилна. А добро бе, нека биде дискутабилна. Помала варијанта, а сепак стабилна и многу добра. 58, 13, 6. Тоа е 77. Тука ќе треба пребегување, ни фалат 3. Нели, и велат дека веќе се договорени. Добре. Да не ти кажувам, тоа се знам, Влен и ВМРО ДПМН. Можно е ВМРО ДПМН и Влен на долга стаза неодржлива коалиција, на негде 5-6 кривина ќе има хаварија. Можна е една многу симпатична варијанта, ама апсолутно непожелна, 58-6-6, значи без Влен. Добро. Тоа е малку дискутабилно. Добро. Тоа е малку дискутабилно. И можно е ВМРО ДПМН со било која шеска, поверојатно со Знам, поневеројатно со Левица. Според мене, ова се 2, 4, 5 варијанти, гласам за првата, знам дека е тешко стварлива. Која е најверојатна? Најверојатна е втората. ВМРО ДПМН и коалицијата, Влен и Знам. И плюс, тоа е 77 и плюс 2-3 според договори за да има двотретинско мнозинско за преструктурирање на политичкиот и правниот систем на Република Македонија, министерствата и така натаму. Пожелно е тоа. Добро. А ја гласам за првата. Ево, нека се љути кој што сака. Сум ја замислил таа пред многу месеци, на почетокот вие спомнав, вие малку се чудевте, со чудење ме гледавте. Еве, сега сме до реализација на истата. Јас се сомневам дека ќе се реализира. Ама сме многу близко да ти кажам.
многу близко сме. Добро, значи по тебе прагматично ќе биде ВМРО Глен и знам, И знам. а ти би посакувал и тука и левица се. Тука, со поддршка или ин? Аха, со поддршка, значи надворешна поддршка. Па зашто? Ама зашто да не? Ма луѓе, ама тоа е познато на демократијата. Добро, не викам дека не е непознато. Меѓутоа, ајде Сотир да идеме околу ова што го начна на почетокот. Велиш граѓански гласови. Да. Што значи тоа? Тоа значи дека успеа почитуваната Гордана Силјановска Давкова да допре до граѓаните како не бегам од тоа, жена, како професор, како експерт, домашен и меѓународно признат и како борец за човекови права, слобода и демократија. Еве, тие 5 квалификатива јас ги вообличувам во една голема личност и вака се. За големите победи Боцевски е потребна визија. Верувај ми, ова не, ти знаеш, ја немам политика. Ја аналитичар, ја уживам во Ама, дете па ме опоменува далеко сум од микрофонот. Ама, оваа визија тврдам дека ја имале на почетокот пред година-две само 2 личности, тоа се почитуваниот професор Христијан Мицкоски и почитуваната сега председателка на Република Македонија Гордана Силјанова Добро. Давкова, а од она што видов во кампањата, бидејќи ја во едно каче се најдов и ја како активист и сопругот на почитуваната Гордана. И оној ден сте се тепале тука ве видов синоќе кога пребарував да му најдете титула, касните Боцевски да ви кажам. А ти му најде веќе? Титулата ја му најдов и му ја дадов. Која Тој бе? е прв господин. Прв господин. Тачка, нема, не Добро. дозволувам дискусија. За време на кампањата, кога се гледавме, за во 4 очи имаше една друга титула, ама таа ни случајно нема да ја кажам, ни случајно, дури ни во мемуарите мои, ако ги доживеам, и најсоодветна титула е како што постои прва дама, прв господин и немој да имате дилеми. Чао и пријатно. Значи, зборувам Добро, за визијата. нема да го коментираме ова. Да. Според Зборувам чао и за- пријатно тоа, значи, така да. Зборувам за визијата и за покажаното лидерство на Мицкоски и на Силјановска Давко. Ти да предложиш човек кој пред 5 години изгубил, и тоа изгубил во вториот круг под чудни околности, треба да си храбар. Треба да имаш визија. А ти да прифатиш кандидатура која една си ја изгубил, треба да имаш личност. Се прво зборев за Мицкоски, сега за Гордана Силјановска Давкова. Треба да имаш карактер и треба да имаш доблес да се ставиш на ветрометина за која однапред не знаеш дали таа ветрометина ќе те издува или ќе те направи посилна, бидејќи не те уништила пред 5 години. За среќа се случи ова второво и тој феномен јас така го гледам, го опишувам, го објаснувам и го застапувам и тврдам дека мојата теза е многу точна. Јас не барам изгубени гласови на ВМРО ДПМН во разликата меѓу Гордана Силјановска Давкова и ВМРО ДПМН и коалицијата. Во овој момент тие освоија максимум. И да се разбереме, гласовите на Гордана се 3 пати потешки ако беа освоени од позиција на власт на ВМРО ДПМН, ќе беа 3 пати полесни, а бидејќи се од опозиција, конечно матрицата која само парадигмата која само јас и ти ја гледавме, другите не ја зборуваа, нема храброст да зборуваат, се прекина и добро е што се прекина, да се покаже дека моги во демократијата има и опозицијата. Да. Ако на време се престрои, ако на време се реформира и ако на време донесе доктрина. Па сето тоа ВМРО го направи од 21 навамо, иако не е за занемарување од 17 до 21, ама знаеше тогаш добиваше по грбот стапови, шамари и така натаму, тоа ги ојача и знаеме од 21 навамо тргнаа во еден победоносен поход кој јас го реков прв бран 21, втор бран председателски избори, трет бран парламентарни избори. Ај, она што постојано го дискутираме, сгреши ли СДСМ што не отиде на избори во 2021? Катастрофално сгреши. Ке го немаше знам као прво. Ке немаше ова голема разочараност, социјалата падна. Пазете, после 21-22 социјалата падна уште за 50%.
сиромаштијата, немаштијата се искачи многу висока. Само контейнери гледавме. И луѓе околу контейнери. Само избеглици, луѓе што ја напуштија. Да. Беше тешко. Значи, многу круцијално прашање ми постави. Тогаш немаше да се знае. ВМРО ДПМНЕ ќе беше во предност. Ни случајно 18-58. Ама пази, ама тоа е што ти зборам през каја. Нема да миш дека ја сега ги фалам без основа Христијан Мицкоски, Гордана Силјановска, Давкова. Значи, тоа е визија. Тоа е лидерство. А отсуствуваше кај Ковачевски, а ако сакаш дури и пред Ковачевски кај Заев. Да. И сега види, големите и обичните лидери по тоа се разликуваат. Треба да го сватат моментот, што да мислат, што да одлучат и како да действуваат. Се им се погоди на ВМРО ДПМНЕ и на Христијан Мицкоски, ама не им падна од небо. Тие најдобро си знаат што им се случуваше. Да не зборуваме за прогоните, за пресудите, за притварањата, за затварањата, се издржа, за блокираните сметки за ова зона. И не знам, бре, се уште, луѓе, оваа господја доби 560.000 гласови. Христијан Мицкоски е заслужен за тоа, ВМРО ДПМНЕ и граѓаните на Република Македонија и македонците и останатите, ВМРО ДПМНЕ доби 450 и кусури илјади гласови и одма ги напаѓаат сега кој му дозволил на Мицкоски да најавува инвестиции, зашто така условуваат? Па дајте почит кон избирачите, бе. Дајте почит кој не главните фактори на демократијата, кои ја права демократијата слободна, кредибилна, изборите фер и демократски, едноставно не поминаа ни 10 дена, они критикуваат. А каде е новата влада? Ма нема влада. Овој ми со тази вика на новата влада и го кажав, ова ја критикував. Па не постои нова влада. Кога очекуваш да биде избрана? Роковите ќе бидат спазени, малку споро ми одат, некако зимаат тајм-аутови, ама очигледно одмараат. Па заслужуваат, имаш право. Да. И види се, неле ја како зборевме во минатите емисии за политичка астрологија, изборен хороскоп и гледање на филџан кафе, ама негде во јуни месец ја мислам работа ќе биде завршена. Ја дали на средината, ево во првата половина или втората, не знам, ама многу скоро ќе биде завршена. Многу скоро ќе биде. А мислам конституирањето право на мнозинството. Добро. А потоа и на ако сакаш и собранието и новата влада. Лично мислам нема пречки, види. Знаеш како? Джа или буја работа. Со помалите или без помалите, знаеш на кој мисли? Да, јасно. На левици и не знам. Ма се е јасно. Политичката идни на Пендаровски? Па тој рече ќе оди професор. Ама политичката реков сега. Па да, па тоа е. Значи оди во професори, не продолжува во политичари. Ама знаеме што изјавуваше. Прво, кога го избра прв пат за председател, да ви кажам, тој даде една изјава, сите му заборавивте, втор мандат нема да барам. Еве го бараше втор мандат. Пред кампањата прво рече не се кандидирам, на Сабајле, навечер го смени кабинетот ради него. Тој има една чудна тактика. Ќе изјави нешто, кабинетот секој пат го коригира. Заев беше похрабар. Сабајле едно ќе каже, напладне друго, навечер трето. Ама он кажуваше. Ни кабинети, ни пиар, ни никој. А Пендаровски се служеше со кабинетот, секој пат кога ја утнеше работата. Така да, прво рече, не одам у пензија. После рече одам у професори, ама сега најновото, знаеш што е? Што е? Најновото сакал канцеларија. А канцеларијата подразбира вработени. Канцеларијата подразбира возила. А него го следува обезбедување. Што ќе рече? Он сепак ќе користи пензијата, може би само номинално нема да зима, а сите принадлежности ќе користи, бидејќи сакал активност. Еве го твоето ни риба ни девојка. Не може. Или ги користиш, или не ги користиш. Или риба, или девојка. Па сега да се договориме, сега не може така. А има ли шанса, Љупчо излезе со една информација, што добил некои кругови, дека е можно тоа да се кандидира за председател на ВМРО ДПМНЕ. Пардон, за СДСМ. СДСМ. Пројд нешто те закачка. Не, сега вака. Ако гледаме според гласовите што ги доби над СДСМ, добро. Тоа ти е логично, добро. Тоа е логично. Ќе сгрешат исто како со, ајде името ќе го кажам,
Димитар Ковачки. Кажи го да, добро. Значи, не, таче, не сакам. Јас сум сепак по-возрастен, не ми личи. Значи, вака. Тој од негде го изнедрија, од технократ, бюрократ, менеджер, значи човек кој не поминал низ партијата. До вчера, и тој го кошташе, се кажуваше граѓански кандидат, дека не е СДСМ, дека не е партиски човек, и сега отеднаш да го крунисаат како председател на партија која ќе има амбиции големи да стане власт во оваа држава, да освои власта. Мислам ке е грешка. А имајќи во предвид осеката на кадри моментална, Добро. па и држи да ти кажа. А не видовме коруптивно однесување него. Ама има тој непостојаност. Он е непостојан политичар. Многу брзо ги менува ставовите, ги модифицира и пази. Ја сакаш да те насмејам нешто? Абе има една особина, кавгаџија е голем. Да. А кавгаџија е докажано, покажано, видено. А не сакам да изговорам нешто што знам. Луѓе што биле на прием кај него во 4 очи и еден друг квалификатив има. Ама ајде да задржам ниво, нема да го кажам, така да таков председател мислам на СДСМ не му е потребно со задршка од можните сега што ги гледаме на радар, можеби тоа е со највисок рейтинг. Еве и гласањето Добро. покажа куди каму е повеќе од партијата што го поддржа. А многу поделби правеа. Добро, значи по тебе тука и таа приказка има. Ја мислам СДС има многу интелектуалци, абе види го фокус на словната една пирамида дадоа, таму е Пендаровски, и е 7-8 кандидата имаат ставено. Јас би ги додел и сите интелектуалци што им избегаа. Ја држав една теорија. Ако не го наместија изборот за Заев, ако го избраа на професорот Јовановски од Социјалдемократската партија, после Мило Савлевски, што беше овој дечкото што Па и у Стева од Штепанската комора. Социјалдемократската Не, партија. чекај. Овој прво помогни ми Јовановски, како се вика? Зоран. Ако Зоран Јовановски беше избран за председател на СДСМ, имаше голема битка меѓу СДСМ и ВМРО ДПМН, бидејќи го знам од каде потекнува. Јас со човекот не се познавам, ама го знам многу добро татко му. Го знам како го ценат во Стопанска комора, да не забораваме, пријател сум со Азевски, у Комерцијална банка беше, у Народна банка ценет експерт, па и во политиката додека беше имаше многу интересни ставови. Таков тип на СДСМ му треба на кадар за лидер. А луѓе што паднати, да не кажем од каде, и па поготово сега губитници, не. Патот на ревитализација на СДСМ ќе биде поспор, види сега тоа па на ВМРО ДПМН му одговара па сега. Сега ако завртиме работата поинаку, ќе се мачат, ако ВМРО ДПМН му требаше 7 години да дојде на власт, ја не знам колку ќе му треба на ваквото СДСМ, иако тие се доктори за разни инженеринзи, за разни предизвикувања ванредни состојби, оно. ВМРО ДПМН нити предизвика војна, нити предизвика вонредна состојба, нити се служеше со ДБК, УДБА, Космос, напротив, сите работеа против него, му треба 7 долги години да дојде на власт. Ајде да видиме СДСМ што ќе избере. Добро, мај да видиме. Сакаш ли некој други да ти спомнам? Не можам. Многу интелектуалци избегаа. А Скопското крило, погледни ги резултатите на Знам во Скопје. А тоа се е Скопското крило на СДСМ. Да не забораваме. Човече, таму има една Куновска, таму има Шема. Тој ми е пријател, за Шема можам да ти зборам колку сакаш. А за Кире не би ти зборел, отиде у разузнувачи, ја не признавам политика, разузнувачи, контраразузнувачи, иначе го ценам и тој дека е квалитет. Кафански сме се понашали неколку години со Шема и со Кире, без разлика што не ме мерисаат у СДСМ, ама мислам дека тие дечки има квалитет во нив. Али Кире избра таков развој, што мислам враќање у политика ќе биде погубно. А бе, земи го овој Мојов Кочанецов. Разузнавачов, помогни ми со имињата. По мајка и Кочанец, инаку Црногорец, по татко, генерални секретар на СДСМ, како му беше име? Миле Зечевич. Не е толку лош човек, ама познат на разузнавачките кругови, потекна таму и ево као шеф на штаб го освои на најлошиот резултат. Ако земеш назад, па и сети се 2017 година, па најголемата победа на СДСМ ја донесе. Тоа е точно. Ја внимавам кои се шефови на штаб, бидејќи таа функција, ако тоа не е политичка функција, ја посакувам такви функции. Ама некои пати ме спречуваат, па не успевам да ги добијам.
Добро. Па се докажувам на други места. Добро. Ајде, Сотир, одиме. мислам дека е, чека да видиме. Истеравме. Што е сега таму, не напаѓа? Кажи бе кој не напаѓа. Не, никој не напаѓа. Ајде, јас Се уживам. Се е Мене супер. кој ме напаѓат, ја јачам да ти кажам. Вака, ајде, Тоа политичарите не научија од мене. Ајде, вака, ајде тука да го заклучиме ова како Сикте родиме метла? па да го заклучиме како иницијална анализа, затоа Добро. што треба уште А да се може седне. нешто да кажам? Ајде, што Можеш да ми го поздрави Злате, мојот љубимец? Добро. Да му кажеш дека обкладите ги изгуби со мене? Добро. Нема овде да го напаѓам во негово отсуство што збореше таму за левица, што збореше овде пред мене за левица, и да му кажеш, да ми го каже бројот на апартман каде ќе одам во Охрид, бидејќи ми должи апартман. Ова е се шега. Апартман ли? До апартман ли стигнавте? Па ми вети викенд со програми Билјана дека ќе ми дај ако го добиам во обклада. Го добив во обклада. Се шегувам, Добро, поздрави ќе ми му го Злате кажам. и кажи му дека оставив тука една прекрасна течност кавадаречка, да се почастите во негово отсуство. Кавадаречка течност. Па Добро, ракија бе, добро, жута добро, донесов добро. домашна. Не, па ми се допаѓа прекрасна. дефиницијата, нели, кавадаречка течност. Жута, вика, жута. ајде. А која ќе се видиме следниот пат, бидејќи овој пат беше спречена од кога отиде на инаугурација, не ми е вратена сопругата од тие приеми и агенди, ќе ви должам Кога кифлички. отиде на инаугурација, Па така се изразувам. Ќе ви должам кифличките најубави, ала Билјана и тортиците со јагоди, вишни Кога и мали. отиде на инаугурација, вика, не се врати. Добро е ова. Да. Иди и не враќа се синет. Никако не, ми треба. Добро, Па значи... добро, ви благодарам. Не, ајде сега да бидеме сериозни. Не, ова ама беше види, ќе шеговито. останеш да види, значи, Боцевски, ви остануваме благодарам ние, за честа. остануваме ние во... Серијал вие што ми дадовте, само Македонското ради даде таков серијал и 24 веста. И Нова Македонија, не заборавај. Како? И Нова Македонија. Нова Македонија е прва, 21, ама Нова Македонија ќе пишам вестник и не ја спомнав. За електронските медиуми ми зборувам. Сепак препознавте во мене каков таков аналитичар и не само аналитичар, и вие знаете дека ја кога тогаш ќе ви се одолжам. Било кога да имате дупка, било кога да ви треба било каква помош. И сега едно да кажам, ај тука да најавам. За кратко време ќе ме снема во јавноста, бидејќи моите предвидувања се остварија, немам намера многу да дебатирам сега, да се карам со другиве, ќе ги оставам они да се потат Да тераат. и ќе се вратам освежен као аналитичар за геостратегија и геополитика. Еве ви ексклузива. Знаеш зашто ово ти го кажувам, бидејќи и ти имаш квалитети во таа област, па може би еден ден јас и ти ќе се судриме Може да би. ги вкрстиме твојата и моите размислувања и ставови за балканските и европските и светските геостратегии и геополитики. Имам предизвик да ти кажам, работам веќе 2 години во таа област и мислам дека ќе се посветам на тоа. Ви благодарам да сте ми живи и здрави. Ја би сакал тоа да го видиме. Да. Во старт би било убаво Ќе се да случи видиме, многу да скоро. видиме што ќе ни порача. Сотир порачува, можеме така да окрстиме. Ајде. Или предвидува, Да. или најавува. И ни предвидува, и ни најавува, значи Долго здравје, добро здравје и долги години на еспресо со Златев и Боцевски, на лидер, на дечкиве што се во техникава и да сте ми живи и здрави. фала многу. Значи, почитувани гледачи и слушатели, тоа беше Сотир Костов. Изборна анализа на Еспресо со Златев и Боцевски. Се враќаме во понеделник со нови емисии, а воедно ќе најавиме дека Радио Лидер го почнува и кастингот за лидер на СДСМ следната недела.